се стега обрачот околу Владиниот врв. Јанева го сомничи Мијалков за тортура во полициско-политичките акции. Дали се потврдува промисленоста во одлуката на петмината уставни судии да се дозволи амнестирање на Вамаровскиот врв? Председателот на Македонија нема да помилува изборни силеџии. Дали со овој став Иванов ги опфаќа и менторите на масовните изборни и криминални манипулации? Кој и зошто го девалвира Уставниот суд како чувар на граѓанските слободи и институциите на државата? ТВ интервју со Светомир Шкарик, доаен на Уставното право. Вечерва со Александар Чомовски. Професоре, ви благодарам што дојдовте и што дојдовте време. Практично можам да си бидам задоволен што правиме една јавна промоција на 8-то издание на Уставно право. Како ми рековте, да внимавам да не ми падне на нога, отиде ногата јабана, така? Така е. Но, ова зеленото е врзано со ИСИЛ или со екологија? Со потреба нашиот уставен систем да се прочисти од сите норми кои немаат цивилизацијска вредност и да го отстапат местото на нешто што е повредно и подобро отколку што сега го имаме. ИСИЛ го употребува како синоним. Кој го тероризира уставниот систем во Македонија? О, голем е број на субјектите. Еве, за да се таа оценка опише, може да се каже дека речиси никој во Македонија не го спомнува зборот Устав. Сите зборуваат за закон, за Устав никој. Тоа е знак дека Уставот е потурнат на страна, но состојбата сега во Македонија и особено процесите што следуваат одат во прилог на рехабилитација на Уставот. Во таа функција е и ова 8-мо издание, каде што покажувам во кој правец треба уставниот поредок на Македонија да се развива и од што треба да се ослободува. Кога се договаравме за ТВ интервјуто, подолго време имавте одреден гард, се додека не излезе на јавност образложението за одлуката на Уставниот суд на петмината уставни суди, што на одреден начин ве правеше, според моја мислење, внимателен во оценките. Иако бегате од дневно политички оценки, ние сме во ден во кој се случуваат значени настани кои се врзани за слободата на луѓето, за демократијата, за човековите права, за уставниот систем. Еве, почнеме од ова најново случување. Сега, да. Пред вие. Значи, не бегам за да се коментира одлуката на Уставниот суд. Предходно е необходно да се прочите и добро да се проуче. Еве, јас 3-4 дена ја проучувам и се уште не стигнав темелно да ја оформам оценката, затоа што тоа е многу деликатно прашање и како професор по уставно право во оценките мора да бидам внимателен и аргументиран. Сепак станува збор за одлука на Уставен суд, за одлука која има далекосежно значење врз уставниот поредок. А за ова дневна политика, сите ние сме инволвирани во политиката и да сакаме и да не сакаме. И тоа е човечки да се учествува. Но, јас моите настапи морам да ги дозирам од гледиште на фреквенцијата. Не е добро да се јавувам повеќе пати. Сите они што се јавуваат повеќе пати, повеќе создават гужва од колку што ги расчистуваат работите. Човек треба да зборува само тогаш кога нешто треба да каже. Овој пат имам што да кажам во врска со одлуката на Уставниот суд. И најмногу ради тоа сум ваш гост. Добро, додека стигнеме таму, јас сум по природа на работите дневно политички провокатор и дозволите ми таа особина да се ја задржам. Денеска специјалното јавно обвинителство покренува истражна постапка против првиот дочерашен прв полицаец на Државна безбедност, Сашо Мијалков. Се разбира, на одеја начин, обштествената димензија на ова одлука е навлегува во така начиниот мит на Мијалков, што изминативе 10 години се создаваше околу него. Она што е образложение е примена на методи на тортура, што би значило злоупотреба на слободата, физичка приселба и така натаму. Јас обидов да најдам во архивите после ратификацијата на Обединетите нации и Конвенцијата против тортура од 1981, ратификувана 1991 од сојузната влада тогаш, од сојузното собрание, дека од тугаш на овие простори, покрај сите војни, освен Чаушеску,
nijeden ne se soočil sa obvinitelnim somneš za tortura. Na što vi liči to? Pa to je postojenje na slepilo. Ete, ovo je dokaz da i za najteškite kršenje na čovjekovite prava često pati sudovite obviniteljstvo to, no i poširoka javnost može da se pravac slepi. I nije imame takvi fenomeni i to go vidovme preko ovoj primjer što deneska go soopšti specijalno te javno obviniteljstvo pod imeto tortura. Ete, i primeneta tortura vrst čovek koje što ne je anonimen, poznat, ne samo što bil minister, tuku i lider na odredena politička partija. I to je najgrup oblikna tortura. Duri toj oblikna tortura je poveke povrzan so povreda na moralniot, otkoliko so fizičkiot integritet. No takva povreda na moralen integritet redko se srekjava vo našata praktika. I mene mi je drago što specijalno to javno obvinitelstvo smognalo sili to prašanje da go artikulira, da go otkrije bitije to na krivično to delo i da go stavi po procedura. Posebno mi je drag Boškovski zato što dodeka beše vo Hak, vo Ševengingen, na baranje na njegovite advokati ja go pišuvav stručnoto obrazloženje za njegovata pozicija vo Ministerstvato za vnatrešnje rabot, posebno od gledište to na javnite oblastovanje. To obrazloženje mu pomogna mnogo od gledište na utvrduvanje na njegovata odgovornost. Vo znak na ta blagodarnost, to je povraćanje to od Hak, веднаш најде време да ме посети во доиран и да изрази благодарност. Значи, тој е човек кој што има и чувства за благодарност. И отука мора да биде бидеме чувствителни кога такви појави се случуваат и особено кога под тортура подпаѓа такви личности како што е Бошковски. На 2-3 места од овие 800 успеа да прочитам 300 страници, меѓутоа најдов невообичајни уставноправни термини како што се етичност, недискриминација и така натаму. Нели ви се чини дека во овој акт и во сите овие прислушувани разговори има јасна манифестација на некултивиран говор, на говор на омраза, на омаловажување, на сила со присилба и дека тоа не значи дека тајната полиција се изродува во изрод наместо во чувар, да речем, условно, од внатрешните и надворешните непријатели. Да, па и Уставот тие појави ги санкционира под категорија право на недискриминација. Сите граѓани се еднакви, независно од нивната полова, стручна, професионална, имотна и друг вид на положба. И во тој контекст, посебно Уставот, ги подвлекува појавите кои што се насочени против човекот, вклучувајќи ја и омразата. Ние и во врска со тие феномени сме нечувствително обштество. Сите овие бројни институции, па мислам дека и во новинарството, кај што забележувам исто така тие појави на омраза, не се санкционира дури ни со етичките кодекси. Скоро да немаме новинар кој што на некој начин е осведочен како носител на таква омраза. Има одредени поединци што се еклатантни, и поради чија улога и одредените телевизии се повеќе навлекуваат одредена омраза, но не се санкционираат доволно. Затоа омразата добива поширок простор. Професоре, мислам дека во изминативе десетина дена, може би повеќе од месец дена, бевме малце преокупирани, не малку, малку повеќе преокупирани, со политичко-правната реакција околу брзината на одлуката на Уставниот суд за суспендирање на законското решение за правот, за враќање на правото на помилување кај председателот Иванов. Вас ве прашувам, дали ова експресна одлука на Уставниот суд, без потребна јавна расправа, како што, например, беше пред 4-5 години, 5-6 години, околу законот за лустрација и така натаму, таа избрзаност зборува за спрега на влијание индиректно на власта врз судиите и на судии без интегритет. Не зборувам за компетенции, бидејќи јас не сум тој што можам тоа да го проценам. Па точно е тоа дека се забележува едно брзање кога е во прашање ова одлука сега што е донес Уставниот суд. Например, кога ќе се види кога е поднесена иницијативата, почетокот на февруари, веднаш после 15 дена е веќе
prihvatena je inicijativa ta nov oblik na referat, što je karakteristika za prethodna ta postavka što se vodi v Ustavni odsud. Referat so site ocenki, zakažena sednica i na, vek je tamo 17. ili 23. marti je donesena i odlukata. Znači, za nepolni 45 dana celi od proces završuva od početokotna inicijativata pa se do donesuvanje to na odluk. Stanuo zbor za složeno prašanje, koje ne može objektivno od toj rok od 45 dana da se absolvira. Osobno ne može da se absolvira ako se skokat odredili mnogu značajni fazi, kako što je prethodna ta postavka i javna ta rasprava. I celosno isključuvanje na javnost. To vek je zboruva deka odlukata što je donesena. Je donesena u nekoj specifičnoj okolnosti. Verovatno postoji pritisok. No, za mene to ne je problem pritisok. Menim, ja ga observiram ustavnite sudi i ulogate na sudot. Kako što site nije, vključujući vi i vas novinarite, morate da odolejete na pritisok, mora da odole i ustavni odsud. Zašto ustavni odsud se odlučil na takva brzina, to je prašanje za natamošna elaboracija. No, kje se diskutira za to prašanje poveke, zato što produktot, realni od rezultata što ustavni odsud, so to mnozinstvo od 5 sudi go ima so zadeno, je dosta problematičen i za ta presuda dolgo vreme kje se diskutira, no i kje se pišuva. Ima две политички конотации кои ја врзуваат власта, владеечката гарнитура со ова избрзана одлука на Уставниот суд. Првата е, да речем условно, денешната иницијатива на ВМРО-ДПМН и ДУИ, со кои бараат експресна промена на Законот за кривична постапка, за да се продолжи рокот на осомничените за право на образложение на доказите во име на одбраната од 15 на 90 дена. Тоа само по себе, врзано со Мијалков, значи дека на Мијалков треба да му се даде простор, наместо за 15 дена да се процесуира, после 90 дена. Што на одреден начин зборува за еден смислен пропагандистичко-политички аспект. Кажете ми сега, после ова одлука на Уставниот суд, кои се правните реперкусии? Ова одлука укина законски решенија. Дали постојниот закон за помилување сега е компактен? Кој закон сега ваши? Под какви услови? Значи, овде имаме ситуација доста чиста од гледиште на укинатите одредби. Целиот закон за дополнување и именување на законот за помилување од 2009 година е укинат. Тоа се вкупно 16 одредби. Целосно е укинат. Редко се случува, во 50 годишна практика еден таков закон со таков обем да биде укинат. Но Уставниот суд се одлучи за укинување, сметајќи дека со тој закон, со негово укинување, ќе го отвори просторот на презателот на државата да има пошироки компетенции во сферата на помилувањето, веројатно, и да има простор, ете, да ги аболира сите оние личности што ќе бидат обвинети од страна на специјалното јавно обвинителство, а се блиски до власта или се блиски до шефот на државата. Ја само да ве подсетам, во изборната кампања презателот на републиката со гордост изјавуваше дека е дел од тимот, дека он е дел од еден заеднички тим. Веројатно врз основа на таква изјава може да се заклучи дека му се блиски овие кои што евентуално може да бидат обвинети од страна на специјалното јавно обвинителство и дека за такви личности и за идните кои што му се блиски ќе може да посегне за правото на аболиција. И во таа смисла мислам дека е насочена и одлуката на Уставниот суд, тоа што е донесено. Но за среќа, кажувам за среќа. После таа одлука, што е донесена од страна на Уставниот суд, презателот на Републиката рече си нема никакви права за помилување, а да не зборуваме за аболиција. Нема право за аболиција, затоа што одлуката, односно нормата или одредбата од законот за аболиција, што беше предвиден по законот од 93 година, е избришан со законот од 2009 година. Уставниот суд мислел дека со тоа ќе го врати тоа право назад, повторно во неговите раце, но тука се излажал затоа што Уставниот суд нема право да враќа одредби назад, да ги оживува. Укинатите одредби се мртви за секогаш.
Празнината може да е пополни само собранието, не и уставниот суд. Со нов закон? Само со нов закон. Со нов закон, со нови норми собранието, да е пополни таа уставна празнина, или со целосен закон, што мислам дека би било најдобро решение, или со закон за дополнување на законот ово од 93-та година. Но тоа ќе биде многу тешко, затоа што законот од 93-та година, оној закон што сега е во сила, од 17 одредби, 10 се во аут, 9 се одредби променети се укинати од закон од 2009-та година, а една одредба е избришана со тој закон. Така да тој закон има само 6 до 7 одредби во сила. И при тоа, меѓу одредбите што остануваат во сила, има една одредба во членот трети од тој закон, кој предвидува дека постапката за аболиција, тоа значи ослободување од одговорност на одредени сторители на кривишни дела, обвинети од страна на обвинителството, ја покренува Министерството за правда. Може екс официо единствено да ја покренува Министерот за правда. Така да пресателот и тука има бариера. Не само што не може самоволно да аболира, туку сега му конкурира Министерот за правда. Тој, ако не покрене постапка за аболиција, не може презателот никакво право да оствари во таа насока. Така да, Уставниот суд, наместо да му направи услуга, тој воведе блокада во таа сфера, но сепак направил услуга на оние што имале намера да бдеат пред Уставниот суд. Затоа после запирката рековте за среќа? За среќа, затоа што она што тие сакале да го остварат преку бдење, тоа оствари мнозинството во Уставниот суд со таква пресуда. Со други збори, од оваква пресуда нема никаква корист шефот на држава, односно му се олесно и на шефот на држава да не врши никакви помилувања, туку да се повика на законот кој како таков не му дозволува. Тоа значи дека петмината суди или Уставниот суд донеле не само конфузна, противречна, туку и непримелива, да речам во правниот систем, одлука за укинување на одредена норма или на одреден закон, и дека сега, освен што постои правна празнина, постои едно отсутство на духот на Уставот кој се занимува со заштита на човекови права, заштита на човекови слободи, правото на давање на милост и така натаму. Во такви услови, што сега би било решение освен донесување на нов закон? Бидејќи не верувам дека може така брзо и експресно да се донесе. Па видите, малцинството... Може ли, на пример, да се повтори постапката од 2010 година, која беше... 2013 сезона, која беа укинати одредени одредби од закона за лустрација, и владата, наместо да ги примени уставните норми, одлуката на Уставниот суд, ја врати истата одредба што беше укината. Тоа не може да се случи, затоа што од ова одлука, што е донесе се Уставниот суд, рече си, ништо не може да се примени. Ништо не може владата да препишува и да вградува во идниот закон, ако се одлучи собранието да донесе иден закон. Затоа, таа одлука што е донесе Уставниот суд, е оценета од малцинството, од оние 4 суди, за абсурдна одлука. Тоа се нивни зборови. За абсурдна и противуставна. Под абсурдно се мисле дека е донесено нешто што нема никаква смисла. И нито еден правник, читајќи ја таа одлука, не може да разбере ништо. Има и противречност. Например, на едно место, мнозинството што гласало за таа одлука тврдат дека правото на помилување е неприкосновено, уставно и законско право на председателот. Па не може во исто време одредено право да биде неприкосновено и уставно и законско. Ако е само уставно неприкосновено, тогаш не може да биде неприкосновено и законско. Потоа, се обидуваат од гледиште на кривичниот закон да ја оценат уставноста на овој закон што е укинат. Не може од гледиште на еден закон да се цени законитоста на другиот закон. Сите закони се рамноправни, имат иста правна сила и тие може да се вреднуваат само од гледиштето на уставната норма. И сие се други такви абсурдности. Со други зборови, одлука, пример како не треба Уставниот суд да одлучува. Професор Шкарич, се вртиме околу можноста председателот на Иванов да дава, да го користи правото на помилување и секој што добија политичка конотација наспроти сите овие
цела тоа афера на прислушување и сомневањето за изборни манипулации, за криминални дела и така натаму. Тој употреби изјава јавна, во која е речен дека ни на крај памет не му е да помилува изборни, цитирам, изборни силеджии. Самиот поим силеджии предпоставува насилници. Оно што би можел да толку, тоа значи тие што создаваат ред при гласањето, кршење на кутија, иако нема и така натаму. Но не се изјасни и за менторите и иницијаторите на изборните манипулации. После ова одлука на Уставниот суд, пак подвлекувам. Ова прашање што го поставивте нема основа, затоа што признателот не ќе може да дава никакво вид на помилување. Ниту за овој вид на насилство во изборниот процес, ниту за било кои други кривични дела. Помилувањето мора да мирува се додека не се донесе новиот закон. Затоа реков, во значителна смисла, Уставниот суд му е олесни и работата на шефот на држава. И да биде под притисок, нема законска основа да го стварува тоа право. Има уште една работа која се врзува за така наречената презумпција на невиност, која е и уставна и кривично-правна материја. Имате еден абсурд во политичката пракса, вклучувајќи и ова бруталност при апсењето на Љубе Бошковски. Имате јавна манифестација на моќ. На неосуден човек. Нема ни покренуто, ни обвинителен акт. Наспроти тоа, таквата потреба од презумпција на невиност, сегашната власт, здушно ја користи, наспроти својата пракса, да предупреди на тоа дека треба да водиме сметка кога се веќе покренети сомневање за предистражни постапки за делот ВМРО-скиот и Владиниот врв. Има ли тука некаков чекан баланс наспроти етичноста и правото и правди и правдината? Значи, во овој предходен период, пред овие налози за истрага и за притвор на одредени лица, ние имавме практика, речиси како правило, притвор да се издаваше за секој сторител, за секое сомнение дека е сторено кривишно дело. Масовна примера на притворот. И затоа не случајно Македонија губи голем број процеси пред судот во Страсбур, врзани за притворот. Тоа е чувствително прашање. И други земји, исто така развиени, како што се Германија и Англија и Франција, губат спорови пред Страсбур, кога е во прашање притворот. Само една аргументација за да продолжите. Има едно неодамно издадена сублимат, правото на приватност наспроти правото на јавност. И став, ке го цитира, во синџерот на контрола и надзор врз проведувањето на мерките за следење на комуникацијата, основниот суд никогаш не одбил барање за, односно, донесување одлука за притвор. 100 на 100 од сите предложени мерки за притвор судот ги усвоил. Значи, тоа е правило издавање на прифаќање на се тоа што обвинителот ќе го предложи, судот, овој за организиран криминал при Основниот суд, прифаќаше скоро и без образложение. Сега се менува практиката. И ја мислам дека е добро што се менува практиката. И денеска исто така ми беше драго што специјално јавно обвинителство не издаде барање за притвор на сега осумниченото лице, ниту пак одземање на пасош. Зошто ме радува? Затоа што полека флегуваме да ги користиме цивилизацијските методи. Да имаме чувство за мерките, бидејќи притворот е најголема касна. Затоа што некој кој ќе биде притворен, и особено ако станува подолго, го издржува најтешкиот ден од казната. Кажуваат притворените лица дека се радуваат кога од шутка одат во Идризово. Значи, добро што Македонија, еве, од специјално јавно обвинителство дава веќе пример. Добро и судовите го менуваат односно кон притворот и јас тоа го поддржувам. Точно е тоа дека е двоен стандард. Но нека така продолжи, тоа ќе биде добро за нас. Да, јас се согласувам со вас и мислам, не се согласувам, тука јас и во една дебата јавно рекол дека е добар потезот што не е прифатен предлогот за притвор за Јанкуловска, Божиновски и Јанакијевски, дека
не се правеше спектакал од нивното преведување со лисици на сослушување така натаму. Се сам Ворско со тоа уште еден детаљ поврзан со Уставниот суд. 2006 година пред Уставен суд се покрена постапка за оценка на уставност на една одредба од закон за кривична постапка донесен со кој што беше предвидено за притвор со закон определена обврска. Секој кој што направил тешко кривично дело убиство мора да оди во притвор. Пред Уставниот суд кога се отвори дебат, таа одредба Уставниот суд ја укина. Речи се сите професори по кривично право беа да обстане таа одредба со образложение дека сепак регуларно во секој случај кога се случува такво тешко кривично дело за сторителот се пропишува притвор. Но професори по уставно право беа против затоа што со една таква мерка, законско определување на мерката притвор, се нафлегува во судската сфера, во судската власт. Судот е тој кој што треба да цени дали треба да се примени притвор или не. Тоа е деликатно прашање. И затоа, и кога е во прашање ова одлука за помилувањето, бидејќи шефот на држава има широки ингеренции, вклучувајќи и аболицијата, има значајни права во поврзан со помилување што ги дерогира судските одлуки, пресуди, казни, добро е таа мерка да се стеснува и се помалку извршната власт и законодавната власт да флегуваат во судската сфера. Сакав со ова да го подлечам дека во тоа време Уставниот суд имаше разбирајте и за такви нијанси како што и притворот. Не може притвор да биде воведуван со закон, па независно за какви кривични дела станува збор. Тоа прашање мора да биде во надлежност на судот, на истражниот судија, на обвинителството и кон таа мерка да се пристапува многу внимателно. Во вашиот предговор ми остава еден невообичаен израз. А тоа е правната процедура, правното раздавање. Дали би можело во областта на уставното право тоа да биде главниот дострел на јурисдикцијата и на право раздавањето? Што би било главна цел на тоа? Па видите, тоа вие добро сте го забележале. Значи, денеска во светот, не само во Македонија, но ние тоа го гледаме и преку нашата практика. Веќе началото на поделба на власта на законодавна, извршна и судска, таа троделна власт не е актуелна. Денеска постои дводелна власт. Една е политичка власт, во која што флегуваат извршната, законодавната власт и председателската власт. Од друга страна е судската власт. Помеѓу тие две власти мора да постои баланс. Судската власт се судрува и се сочува со голема опасност, а тоа е политичката власт, која делува компактно. Вие забележавте и реков и на самиот почеток, кога се повикав на изјавата на шефот на држава, кој што рече дека ние делуваме како еден тим. Тоа значи фузија на извршната и законодавната власт во едно, таа власт може да ја запре само судската власт. За да може судската власт да ја запира политичката власт, уставното право мора да се јуридизира. И се јуридизира веќе во светот. И тоа преку улогата на уставните судови. Уставните судови се повеќе стануваат дел од судството. И помеѓу уставните суди се води главниот диалог за јуридизацијата на правото. Фактички, целото право мора да биде во функција на судската власт. Па во тој контекст и уставното право, јасно стојам да го развивам како правосудно право. Да биде... И разбивате догмата... Или ја сваќате како догма ова класична поделба на трите власти, вклучувајќи го Уставниот суд како коректив, четврта власт и така натаму? Значи, ова што е извршна власт, гледате, па кажувам извршна власт, една ефективна е владата, друга е председателот, шеф на држава. Гледате, тоа е фузионирано. Но тоа е фузионирано врз основа на прагматични решенија, а не на уставно правен баланс. Напишаниот устав, битен е овој фактичкиот устав. Ние со тоа сега се судруваме. Потоа, гледате дека е фузионирана извршната власт, таа двоглава извршна власт, со парламентарното мнозинство. И ние гледаме какви проблеми постојат, произлегуваат од таа фузија. Кој може тоа да го запре? Може да го запре само силна судска власт. Во рамките на тоа и Уставниот суд. Ако Уставниот суд, кој што е најзначаен сега, има најголема мок,
го прифати тој концепт на јуридизација на правото, тогаш може да смета и на одредена демократија. А ова ваше прашање сега околу јуридизацијата, околу целиот тој процес, зошто е тој толку необходен? Па затоа што преку пресудите на уставните судови, и на нашиот, и на уставните судови, вклучувајќи го Европскиот суд за правдата, се создава правото. Тие се главни архитекти на правото. Уставните судови се главни архитекти на правото. Применувајќи го уставот, тие го толкуваат уставот и пишуваат нов устав. Најдобар пример тоа се гледа преку судот во Страсбур и судот во Луксембург. Тие се два основни архитекти на европското право. Ајде да бидам малку циничен. Верувате дека, например, мнозинството од нашите суди во Уставниот суд го имаат и имаат каптажата на еминентни правници, како обично велиме, како што, например, во историјата на модерното уставно судство од 91-а, не мора назад да се враќаме, председатели и суди биле најеминентните професори по уставно право, по финансиско право, по стварно право, сега да не ги спомнувам сите, вклучувајќи од академик Евгений Димитров, па до Поп Георгиев и Групче и така натаму. До Митков и Джунов и така натаму. А јас во книгата ја опишувам таа тенденција. Од 91 година, тоа е оној состав што е затечен уште од социјалистичка Македонија. Тој состав се одржува до 94 година. Тој состав го има донесено деловникот за работата на Уставниот суд. Деловник со кој што се регулират статусни прашања на Уставниот суд. Бидејќи учествува во расправата по повод деловникот, јас реков дека е со деловник може да се уредат само организацијските прашања, техничките прашања, никако статусни прашања. Но тогашниот Уставен суд, меѓу кои имаше и професори од правен факултет, без да ги наведувам, рекува дека тоа е право на Уставниот суд. Уставот им го дава тоа право. Но јас се обратив со друга контраргументација. Уставот е исклучиво врзан, Уставниот суд е исклучиво врзан за уставот. За него не важи поделбата на власта. Законодавна, извршна и судска. Он е на сите тие три гранки на власта и врзен исклучиво за уставот. И затоа неговиот статус 100% треба да биде регулиран со уставот. Ако сакаме да имаме цврст правен режим. Но тогашниот состав на Уставниот суд тоа не го прифати. Тогаш веќе забележа дека постепено опаѓа стандардот, квалитетот на уставните суди. Но, клучен момент на опаѓање и срозување на составот на Уставен суд почнува 2010 година со процесот на лустрација. Кога презателот на Уставниот суд тогаш е сменет од функцијата Уставен судија, иако од гледиштето на уставот имаше цврст статус, не можеше никој да го смени. Никакво решение на некоја лустрацијска комисија. И тоа е сменет пред да заврши судскиот процес. Тоа, лустрацијата е применета пред се на Уставниот суд. Тоа е индикативно. Штом се применува прв пат на Уставниот суд, тоа е знак дека власта е заинтересирана Уставниот суд да го стави под капа. 2012 година со изборот на три судии, парламентарното мнозинство успе да обезбеди мнозинство на уставни суди во Уставниот суд и со тоа да отвори широк простор да поминуваат сите закони поврзани со нивната програма. Па, впрочем, можете и да ја видите изјавата на еден пратеник кој не е правник и сасреќа што не е правник, тоа е политиколог, кога даде изјава. Од денес, изјавата е од 2012, од денес па натаму во Македонија ќе владее демократија, затоа што веќе Уставниот суд нема да ги касира законите, нема да ги укинува законите што се донесуваат во ова собрание согласно програмата на Владеачката партија. Бидејќи таа програма е верификувана од страна на граѓаните. Значи, демос станува позначаен од номос и тоа е нашата катастрофа. Не демократија, него номократија. Тоа е идејата на уставното право. Господине Градачи, следите ТВ интервју со реномираниот професор од правниот факултет и еден од доајените на уставното право во Македонија. Разговараме за одлуките на Уставниот суд, а понатаму ќе продолжиме и за некои паралели со праксата на уставните судови во развиените земји на демократијата и особено што значи
така речената ослободувачка демократија, врзана со забраната на сојузниот суд во Германија да се рекламира власта на начин во кој создала мајоризација на својата моќ. Следете не со по рекламите со професор Шкарич. Се стега обрачот околу Владиниот врв. Јанева го сомничи Мјалков за тортура во полициско-политичките акции. Дали се потврдува промисленоста во одлуката на петмината уставни судии да се дозволи амнестирање на Вамаровскиот врв? Председателот на Македонија нема да помилува изборни силеџии. Дали со овој став Иванов ги опфаќа и менторите на масовните изборни и криминални манипулации? Кој и зошто го девалвира Уставниот суд како чувар на граѓанските слободи и институциите на државата? Професор Шкарич, најавив еден нов терминолошки израз кој го влечете врз искуствата на Уставниот суд на Германија, а тоа е така речената слободарска демократија. Дефинирано стране на Уставниот суд на Германија по повод спорот меѓу тогашната владеачка Христијанско-демократска унија, која и сега е владеачка, и сојузната влада на Германија. Особено во дефинирањето на користењето на сојузната влада, што е на власт која, цитирам, не сме да се рекламира за повторно да биде на власт. Зошто од оваа дефиниција и го правите синонимот на така речена слободарска демократија? Па затоа што поврзана е со изборниот процес. И, на тој, и со тој конкретен спор помеѓу една партија и германска влада. И тоа. Поради тоа што германска влада 76-та година за време на тие избори, кога настанува спорот, државните ресурси ги користи во прилог на одредени политички партии што беа вклучени во изборниот процес. ЦДУ протестираше против тоа со образложение дека со такво вклучување, со таква помош и со таква поддршка на владата на одредени партии се повредува правото на еднаквост на шансите. Не само што е повредено правото на еднаквост на таа партија, туку и на другите партии, но и на граѓаните. И судот, решавајќи го тој спор, анализирајќи го две години, доаѓа до заклучок дека граѓанинот мора да биде слободен во создавањето на собственото мислење, односно своето мислење за гласањето за одредена партија или за одреден кандидат треба сам да го формира низ еден отворен и демократски процес. Слободен и отворен процес. Тој слободен процес, тоа значи тој самиот да го формира своето мислење и низ еден отворен процес во корелација и во интеракција со другите субјекти. Зборува дека во процесот на изборите е клучен факторот слобода и фер однесување. При тоа, многу е битно што Уставниот суд инсистира граѓанинот тој свој став да го формира низ еден долг процес кој почнува пред изборите. И во тој процес владата да не сме да користи реклами за пропаганда, не сме да влијае врз мислењето на граѓанинот. Притисокот за време на изборниот процес, според одлуката на Германскиот Уставен суд, мора да се одвива од доздоле нагоре, а не од озгоре надолу, не преку телевизиите од озгоре надолу, туку од озгоре нагоре. Потоа, во одлуката Уставниот суд, во фокус ја држи владата и државните ресурси. И тука е ригорозен. Владата, поврзана со парламентарното мнозинство, треба да овозможат малцинството да биде заштитено, во овој случај опозицијата. И не сме да превзема ништо. Не сме да користи никакви државни ресурси за попречување на малцинството еден ден да постане мнозинство. Според тоа, Уставниот суд дава одредена насока, констатира дека влада која што е на власт 4 години нема потреба да се рекламира, за неа зборуваат делата. Ако почне да се рекламира, го повредува правото на еднаквост на субјектите во изборниот процес. Тој модел, посебно кога станува збор за државните ресурси, за учеството на владата,
je toliko aktuelen za Makedonija i zaradi tije pričine, to je model jazgob gradivu, ustavno to pravo bidiki, to je jedinstveni od spas za Makedonija, jedinstveni od pat od koje što može Makedonija da izleze od krize. Ja sam svesen da to ne može da se ostvari preko nok i brzo, dure ni novije izbori. No to je proces od koje što mora da se sledi. A zašto misle da to bi bilo težak proces, dokoliko su jedna normalna presija na javnost, na ustavotvorcite, na pravnicite, tako natamo, на политичките социолози, не би му кажа на лидерот на ВМРО ДПМН, дека не изгледа логично во својата изборна кампања да ги вклучува и да ги построува министрите во влада во која, тој на раководи. И при тоа да прави јасна промоција и партиска, и владина, и така натаму. Па дури да раководи, не смее да користи државни ресурси za izborni cijeli. To znači, ne sme vladata da je koristi za propagandni cijeli. To u jedan period. I pred izbor i za vremen izbori. To su državni resursi. Državni resursi treba da vidjeti po funkcija na site izborni subjekti. Na site građani i na site partije što učestvujat u izborni proces. To je jednakvost na šansite. Во тој контекст паѓа и односот Уставниот суд добро го регулира и односот кон јавноста, тоа значи и кон печатот, кон телевизиите. Они кои што го создаваат јавно то мисли. И тие имат обврске во за време на изборите да создават еднакви шанси за сите учесници. Бидејќи ние знаеме состојбата во медиумската сфера каква е. И затоа не случајно тука застана процесите од кои што тргна да се врши реформа и во таа медиумска сфера. Тоа е најтешкиот дел. Но без реформа и на медиумската сфера, без создавање на такви услови, медиумите да бидат подеднакво отворени за сите, не може да се оствари овој концепт на слободарска демократија. То, ако тој процес не се остварува со подобри резултати, тогаш јасно е дека изборите не може да бидат слободни и фер. Потоа, овој модел што е вграден во учебникот, укажува дека не случајно германците се главни наблюдувачи на изборите во Македонија. Не е случајно од Гер Аренс присутен. Гер Аренс и било кој друг наблюдувач од Германија кој учествува преку ОПСЕ како наблюдувач, не може ништо друго да препорача и да застапува, освен овој модел што му го скроил неговиот Уставен суд. Уставниот суд во таа земја се почитува. И нашиот треба да се почитува под услов ако создава овакви креативни одлуки, а може Уставен суд да создава такви одлуки. И во тоа е неговата незаменлива улога. Професоре, ние сме во еден политички амбиент во кој аферата на прислушување ја контаминираше целата политичка, социјална, етичка структура на Македонија. Сад дозволите ми да го цитирам Хобсбаум, Ерик Хобсбаум, еден од најстарите историчари на 94-95 години почина. Во својата трилатерална историја стар, нов и среден век, со една констатација која и вие на одреден начин не преземате. Обштествената неправда треба и натаму да се жигосува и против неа да се бориме. Едноставна реченица со држинска назнака. Тоа е филозофија на систем или филозофија на обштествената реалност? Значи, борбата за правда никогаш нема да заврши. Тоа е пораката на Ерих. Јас Ерих на повеќе места го наведувам, затоа што тоа е еден од најдобрите историчари на 20-тиот век. Човек кој што имал прилика да студира во Берлин за време кога почнува фашизмот и меѓу првите што го забележува тој фашизам и го критикува. Потоа во Англија е ставен под мраз на Хитлер, и потоа он е пред се марксист, но истовремено беше и член на комунистичка партија на Англија. Кога го праша зошто не ја напуштате комунистичка партија на Англија, тој одговори: јас не сакам да бидам тој последниот што ќе изгаси светилката во тунелот. Значи, еден човек со достоинство и интегритет. Луѓето може да бидат гладни за леп, но секој пат се погладни за правда. И отука не случајно кај нас се овие дебати за судството, за неговата положба, за раздавањето на правото, за улогата на Уставниот суд, за потребата тој да биде дел од судската власт, да зајакне судската власт.
za da može preku pravdata da se dojde do vistinata. Ovo što se zborova za vistinata na Makedonija preko ovoj projekt što opozicija tako ima proklamirano, nema šanse ako pravdata ne se koristi kako metod. Ja tu kako nagovestom neka specijalno od javnog mitilstva ima neko čustvo tokmu za ta pravda i za pravičnost. Pravičnost kako kategorija ne može da go zameni zakonot, ali može da go nadopolni, da go nadopolnuva. I otuka sudot koga sudi i koga se kažuva, sudot sudi vrz osnova na usta od zakonot i međunarodnite dogore, to ne je dovoljno. Mora da se kaže neka sudi vrz osnova na pravdata. Da ne bega od takve kategorije, bidiki zakonite i ustavot ne može da bidat osnova za celosno dostignuvanje na idealite na pravdata. Mora i pravičnost da se koristi. Imate ovaj stepen stimuliračka retorika nasproti specijalno to javno obvinitelstvo. Međutim, s ogled na poslednjata odluka na petminata sudije i na Ustavniot sud. Ustavniot sud sepak stoji v fjoka i inicijativa za proglasuvanje na neustavnost na ovo novo formirano telo, koje je zavoljana vistina kako institucionalen organ. E sepak opštevstven dogovor, ne je ustavna norma, ustaven institut. Dobro, preko ova odluka svega što je donese Ustavni sud, jasno može da se zaključi da Ustaven sud može da napravi se i se što. Može duri i maško da pretvori vo žensko i obratno. To bi bilo kreativno tolkovanje. Ne, to je mok te na Ustavni sud. Mok, on ima ogromna mok. Prašanje se kako ja korist. Evo vidov me kako ja iskoristim vo vrska so zakonom za pomilovanje. Da li će se odluči zakonom za specijalno obvinitelstvo da go stavi na dnevni red ili eventualno i da go ukine, to treba da se vidi. Teorijski, načelno, tije petmina se mokni i može da donesat kakva sakat presuda, imat muzinstvo glasove. No so što to će go argumentirat, će go vidime i da li će pominat na ist način kako što pominuva cega ova debata koga je vo prašanje zakonom za pomilovanje to. Ima dosta cvrste elementi vo zakonu za specijalno obvinitelstvo koji specijalni obvinitel ili u ovoj slušaj specijalna obvinitelka i to obvinitelstvo go vrzuvat za ustavot. Ete, ja samo iznesam nekoliko elementi. Prvi element je izborot go vrši sovetot na javni obvinitel. To je slučaj i sa drugi obvinitel. Znači, to je jedna vrska. Vtora vrska podnesuva izveštaj za svojata rabota pred Soveto za javni obvinitel i pred Sobranijeto. Evo, to je ta druga vrska. Treta vrska je ima autonomija. Ima autonomija. Može da se toliko i kako delo od jedinstveniot obvinitelski sistem što funkcionira u Makedoniji, tako kako što je projektirano i od strana na ustavot. Jedinstvenosta se ogleda preko ovije dva elementa što gi iznesov, но единствеността се гледа и по начинот на функционирањето на тој орган. На крајот на кришната, во рамките на единствениот орган јавно обвинителство постои и специализирано обвинителство за организиран криминал, која не е уставна категорија, туку е законско решение. Да, али ова друга страна која што смета дека е неуставен, алудират на принципот на хирархија и субординација, бидејќи редовното така наречено државно обвинителство е хирархиски подредено на државниот обвинител, кој може да дава инструкции, може да превзема дела и така натаму, но треба да се имамо предвид дека специјалната јавна обвинителка има и статус како што статус има и државниот обвинител. И статус, иста автономија и исти односи внатре во обвинителството, какви што постојат и односите во државното обвинителство. Може да се елаборира, мора и да се дебатира. Затоа, ако Уставниот суд се одлучи да поведе таква постапка, јас би му препорачал да не постапува на ист начин како што постапил со законот за помилување. Односно, нека ја отвори дебатата, нека ја отвори, нека го повика оној што ја подел иницијативата да ја образложи, што мислам сега не е случај, со овој што поднел од Охрид адвокатот, нека го изложи концептот, потоа нека специјалното јавно, односно Уставниот суд отвори предходна постапка, јавна расправа и нека тогаш овозможи и на печатот и на средствата за јавно информирање
da možat da bi dat prisutni i ta debata da se prinesu. Neka se izložat cita argumenti i Ustavni od sud se to da go koristi, da može da dojde do izraz njegovata kreativnost. Mislim da će se izložiti na toj rizik nasproti praksa da što je donesu, je primenio pri donesuvanjeto, ukinuvanjeto na zakon za pomilovanje. Mislim da ne. Do toliko, ako ne se izložat, ako nego prihvata, to je koncept koji što je vladejački koncept, toliko pološo za njih. Profesore, Член на Венецијанската комисија од Македонија е професор Карека Мишева, која е замени професор Гордана Силјановска. На стартот од низиниот мандат, Венецијанската комисија образложи и иницира идеја дека во Македонија треба да се преиспитат законските решенија за така наречена приватност наспроти јавноста, кога се работи за јавни личности и за личности на со политичка мок и со политичко владење. Што значи, во таа градација, дека премиерот на државата, министрите, се подложни на поголемо јавно просудување, вклучувајќи може би за грозбата на така речената приватност, разбира не во она смисла на морални, етички и други вредности и така натаму, Но тоа не допира до јавноста. Требаше Венецијанската комисија да се огласи со директен допис до владата и да побара измени и за законот за свиркач и за законот за доминација на јавниот наспроти приватниот интерес кој се работи за политички личности. Има во законот за специјално обвинителство што е донесен на 15. септември 2016 година. 2016 година една одредба која што се кажува дека со уставот па врз основното и со законот се гарантира приватноста на личниот и семејниот живот. Па во рамките на тоа и снимките кои што се однесуваат на таа сфера не треба да се објавуваат, но снимките кои се од јавен интерес тие мора да бидат обелоденети. Значи и во тој закон јавноста поврзана со снимките е неприкосновена. Венецијанска комисија само тоа го потврдува. Но постои богата јудикатура развивана во рамките на Европски суд за човекови права, каде што јавноста, се што е од интерес за јавноста, или да бидам се уште попрецизен, се што во рамките на приватните разговори, на разговорите што се однесуваат на личниот и семениот живот, има индиција или е поврзано со некој кривично дело, то мора да добие светло. Со други зборови, не може ништо да се прикрива ако е поврзано со криминалот. Криминалот никој не може да го амнистира. Мора да се гони и да се санкционира. Според тоа, Европската јудикатура е јасна. Не може да постои забрана за емитување на снимки, на разговор, независно дали се законски или незаконски, ако е тангират јавност. Особено кога се во прашање, разговорите помеѓу политичарите. Познато е дека политичарите, односителите на јавните функции, се изложени на поостра критика на јавноста, немат и статус како обични граѓани, тие се на јавна функција, се додека се на јавна функција, морат да бидат подготвени да го носат критиката на јавноста и санкциите што произлегуваат од тоа. Според тоа, Венецијанска комисија тука е потпуно во право. Јас имав прилика со таа комисија за време на нејзиниот престој во Скопје да се сретнам и во таа насока и разговорот е воден што сега го изложувам. Професоре, ако се суди по така наречениот дух на уставот и некакви етички норми на политичка одговорност, мислам дека ни до приватноста, ни до јавноста немаше да дојде ако дел од нашите политичари низ потврдата на автентичноста на нивните телефонски разговори и без инкриминација на кривични дела си поднесе оставка, зашто тоа е своја срамота за НИФ, за системот, за општата дерогација на амбиентот во кој прислушувањето стана модел на владење, дека духот на комуникација е на прилично приземно, подземно ниво. Добро, така е во демократските земји. Така е во демократски земји, кај што владее јавноста, а демократија е владење на јавноста, ово сега што го кажуваме, тоа е клучно, не власта, власта дури е споредна, но мислам дека и кај нас тоа постепено продира.
za takav odnos na političarite, značajna vina ima i pravni sistem. Pogledajte ga samo krivični zakonik, pa da se vidi deka. U krivičnom zakonu možda se vidi deka pomeo i amnestije i pomilovanje, skoro da nema razlika. Osven što amnestija se odnesuva opšto, za određen vid krivičnih dela ili za određen vid na sankciji, a pomilovanje to je za konkretna ličnost, no to ništa ne menuje suština. Preko pomilovanja šef na država može da ga abolira site kriminalce. 100, 200, 300. Nema nikakve ograničuvanje. Znači, mora se napravi razlika. Kon pomilovanja to bide ki se to počne, mora da se ima restriktiven prijot. A to što znači? Da se on ne vozmoži šef na država da nema isti prava vo sverata na pomilovanje to kakve što imali apsolutni te monarci ili rimski imperatori. Ova abolicija poteknuo ušte od rimskih imperatori. Formulator na abolicije je Paulus, vo vreme to na Aleksandar Sever, imperatorot. Togaš je vreme koga ne postojil ni parlament, ni zakoni, ni sudska vlast. Imperatorot bil se i se što. Svega vek odnosite se promeniti i mora da se menuje i odnos od kona abolicijata. Svega gledate koliko komotno se odnesuvat na političariti je neslučajno se na merčija, na zakonot za pomilovanje. Isti te restrikcije što ova vlast ga ima vgradeno 2009. Svega na ovdjeki se vo nezgodna sostojeva saka da se oslobodi od tije restrikcije i za oslobodovanje od toa što ne je ni fer ni čestno go koristi Ustavni odsud. A Ustavni odsud flegu ovo ta igra i vo toa je i njegovata tragedija. Potom, pogledajte go, vi je zakon za krivična postav, koliko samo členovi se pod obsesije na pomilovanje to, pa ako bide pomilovan, prestano obvinenije to, pa ako mu bide izrečena kazna, pa dobije pomilovanje. Sve kada je to pomilovanje, a što je to? To je fleguvanje vo sudskata sfera. To je derogacija na sudskata vlast, na sudskite presudi kojima ko trpno se sozdavat preko različni proceduri i apelaciji. I odjednaš, su jedno pero na šefotna država, nekoj se abolira. Togi pravi političarite komod. Zato treba debela i široka reforma i vokrivišno to zakonodavstvo. Ja go poznavam Georgij Ivanov novinarat i kolega. Vi go poznavate Georgij Ivanov profesorat. Verujete li dika šefotna državata bi možel da gi abolira Grujevski, Janakijevski, Mijalkov, dokoliko bi da otvorena seriozna istražna postavka su seriozni dokazi? Može. Može i kje go napravi to. Poštovani gledači, EPP iz Cevrakeme su završnite poenti od današnjeg intervjua na profesor Svetomir Škarić. Ja su zadovoljstvo ki čitam. Sledevte jednočasovno intervju sa profesor Svetomir Škarić, među drugoto i za aktualnite sostojbe i za новото издание на Уставното право, за кое тој долгогодишен експерт ми станува минорно да ве назначувам експерт, бидејќи толку профано стана... Не сум експерт. Добро. Јас, за волја на вистина, учев од академик Евгений Димитров и ми беше мана да ве преслушувам еден стручњак од таков тип за уставно-правната материја, но се потребува да прочитам значаен дел од овие ваши сугестии и иновации што ги правите. На крајот, професоре, во еден период дури бевте и критичар на одредени уставни решенија. Потоа не припагавте на оваа групација која бараше комплетно нов устав. Но, дали е време во овој дух на уставот да се вградат некои нови нормативи цивилизацијски, кои произлегуваат не само од меѓународни конвенции, од пресуди на Европски суд за правда, од нашата уставно-правна пракса, од решенијата кои се врзани со, да речем условно, некадарни суди, но ова така речена поделба на власта која е класична, а вие зборувате веќе за дуализам на властите и така натаму. Значи, јас ќе се обидам да ви одговорам преку устата на мојот професор Димитров. Тој би ви рекол, полека да не брзаме. Анализи да се прават, да се анализира, да се напише девето издание, и то уште подебело од ова сега што е пред тебе, да се бележи, да се размислува, да се осмислува и потоа
која ќе се создадат по добри услови, која ќе излеземе од ова постојна состојба, од ова криза, кога Македонија ќе постигне повисок степен на единство, кој ќе биде помалку поделен од колку што била, тогаш во такви услови може да се зборува евентуално за нов устав. Уставот секој па треба да се да го одразува консензусот, максималниот консензус. Тоа е прва предпоставка за негово почитување. Ако уставот се донесува во услови на подобро на општеството, тој останува само хартија. Ако зад него стојат луѓето во поголем број и политичките сили, тогаш единствено тој има перспектива да обстои. Се разбира, Македонија имала кадри, имала, има и ќе ги има. По тоа сум убеден, кои се способни во една нормална состојба со поддршка на власта, на собранието, да пристапи кон донесување на еден подобар уставен акт, подобар устав, што би го одразувал карактерот на Македонија и нејзината перспектива, но при тоа водејќи пред се сметка за глобалните промени. Веќе национално уставно право, речи си, не постои. Постои европско уставно право, кој исто така постепено се преточува во меѓународно уставно право. Денеска се води темелна борба помеѓу граѓанинот и државата. Зборувам за држава во генеричка смисла. Ни национална држава, ни европска, ни светска. Тој концепт веќе од Вествалија се покажа како непродуктивен. Сега е на дело нов светски поредок, чиј субјект е граѓанинот. Граѓанин кој не мисли само на собствените интереси, кој гледа пошироко и кој е спремен свето да го доживува како една единствена заедница. Тоа е тоа меѓународно уставно право кое мора да го потисне меѓународното јавно право. И целиот овој судир кој што јас преку овој учебник го елаборирам е во таа насока. И Македонија да си најде свое место во тој во таа рамка. Ете, тоа е позицијата и мислам дека и такво мислење би имал и професор Димитров. Професор, постава предоје ми изгледа прилично приземно да ја вратам на една изјава што ми остави силен впечаток. Бевте ми ги првите. Дайте ми и Јанева, мола, кој на прашање како ги оценувате стручните компетенции на Јанева, рековте, па она би... Таа е добар правник затоа што заврши и студираше во времето пред 90-те, кога направен факултет, се, цитирам, се студираше. Денеска, после сите овие напади околу незината компетенција, неелоквентност и така натаму, верувате ли во незиниот капацитет и во поддршката дека Јанева може да биде и специјалното правителство некаков прак за враќање на правната држава, на демократизацијата на општеството, за напуштање на амбиентот на страф и тортура? Добро, таа студираше уште во времето на професор Димитров. Знае јавноста дека тогаш уставното право се полагало и по 25 пати. Дека годишно по 150 студенти поради уставно право заминува во Приштина, во Ниш, па и во Белград. Ја да се признам, држеш. Само два пати, ама и тие беа мачни. Добро, тоа не е многу два пати. Според тоа, во тоа време да се заврши правен факултет, а специјалната јавно-обвинителска тогаш го завршува, е гарант дека познава право. Но, познавањето на правото во овој случај не е толку битно. Битни се нејзините способности во организацијата на тимот. Ако таа имала доблез да организира, да прибере или да ги вклопи во својот тим обвинителите какви што се овие Фетаи, па не знам тамо Ристовска и некои други што сум ги сретнувал или сум ги гледал, тоа е доказ дека има и способност за организација. Моќте на специјалното јавно обвинителство е во колективот, во тие десетина обвинители предводени од Јанева. И таа пружа гаранција, односно ветува дека може да се успее. Па и веќе успеела многу. Многу успеела. Она покажува одредена и храброст. Нема тактик. Не ви е тоа некоја роднокрајска сентименталност? О, јас не ја познавам за време на студии, да. Али ми е драго што е од Гевгелија. Добро. Добро, и од Македонија, па и од Европа.
Dobro. Vi blagodaram, poštovani gledači, to je veše uvaženi od profesor Pustavno pravo, Svetomir Škarić. Vi blagodaram uštedno što odvojite vreme za ovaj intervju. Se nadevam, deka, ako ništo, ako ne odgonetah me, barem gi iskomplicirah me, rabotite za razmisla što ostavate na određen način kako profesorski studijski analizi za ustavno-pravna ta materija. Blagodaram uštedno. Bide po dobro. Bide sigurno. Da se nadam. Ja verujem v entuzijazmot i verodostojnost na veteranite. Da, da, sigurno. I blagodaram što jednaš, poštovani gledači. Utresuje se osnežena luperska soze. Prijatno večer.